Летово го поминавме доста работно, пуно со многу музика. Го спремавме вториов албум и мислам дека многу добро ќе испадне, така да тоа лето го спремавме за следното да биде уште појако. Ова е плажата, студиото е нашата плажа за летово. Ама се избањавме многу убаво. Мислам и вие се избањавте сега дури не снимате. Песна се вика „Не секам“, што е малце надвор од наша комфортна зона и не отсликува најдобро, можеби, дека ние сакаме пред се. Но е песна што е најава за нашиот втор студиски албум, кој што може да се очекува во следниве месеци. И се снима, при крај е, и едва чекаме да го чуеме. „Не сакам“ као песна, инаку некоја друга естетика на денешниот тренд, музички и естетски исто така. Со тоа што е доловена низ друга призма и доловува спектар на чувства и ставови кои што ние ги носиме и ги претставуваме секојдневно со нас, дали низ музика, дали низ некој секојдневен говор. Стилски, жанровски е многу чудно прашање за нашиот бенд, бидејќи ние сме бенд што не веруваме во правилата што се покрај една жанра. Ние можеме да бидеме еден ден панк, некој ден фанк, некој ден кој знае поп. Али ние не се стремиме сега тоа да бидеме во една жанра, туку си играме измеѓу линиите на жанрите и вадиме наша музика. Ме тера да пеам со бендовците мои. Ми инспирираат патем, можеби најмногу од сите. Дека стварно уживам дури правам музика со нив. А песната „Не сакам“, тоа е најава за нашиот следен втор студиски албум. И само во име, ако се гледа посебно, не е карактеристично за нас и ни е малце надвор од комфортна зона, што ни поттик да твориме исто така, ако се вратиме на инспирацијата, да бидеме надвор од комфортнава зона, бидејќи ние пред се сакаме и тоа ни е исто движечки импулс, што ни мотивира да твориме.